Καλημέρο, με γιουσβούτσι ή ηλεκτρόνικα. Служете, другари, ако успееме да влеземе во станот на управникот, ќе бидеме богати и среќни цел живот. Така нешто, мислам дека тоа е лесно, треба да чекаме кога е слободен. И така, не ќе бидеме сумнителни. И јас мислам исто, така е најдобро. Да, имаш право, зар да стои онака целото богатство? Подобро да бидеме многу-многу внимателни, јасно? За почеток, да ѕирнеме преку прозорецот. Еј, она како да е некоја индустријска супернова електронска постројка. Покрај ова може секој да е сигурен. Електронски супернов алармен уред. Подобро секој да се држи настрана од мене. Ема подобро од нови апарати. Поќа болите ти електронски апарати. Па, деца, покрај овие електронски апарати животот не е во опасност. Подобро да се повеќеме и да ги проучиме подобро. А, готови сте, деца? Да. Се кокаш, што ќе свириме? Високо волтажен сон. Ќе се чувствуваме како да сме учесници на некој голем фестивал. О, браво, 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 браво. Внимание, готово. И запомнете што ви кажав. Почнувате со пианисимо. А еден, а два, а три. Ој, ведечиња се луди кога сакаа толку страшна музика. Поради нивната музика си од мебел во станов ми се тресе. Одлично, ова ми требаше. Можеме сега да се обидеме, нели? О, не, подобро уште да почекаме. А покрај тие електронски механизми, таа светлина, таа врева, тешко е чесно да се работи. Два, три, четири, пет. Ова музика не би остава ни добро да се одморам. Такво е ова наше време. Калимеро, Калимеро, ова е страшно. Ова го наде чуваш музика? Секако, а Калимеро прекрасно свири. Тоа е аматер, Павлина. Отвори гушите и слушни го професионалецот. На крај малку мири тишина. Да потраеш уште малку, ќе побудале. Пријатели мои, та луда музика стивна, но тешко ти иде остана. Да почнеме и да не губиме време. Еј, ова го наречуваш музика? Ми текна нешто, чекај. Исклучи го 220 волти и вклучи го на 360 волти. Па ти сосем полуде. Знаеш дека таа струја е пресилна, ќе прегори се во куќава. Тишина. Ако музиката е добра на 220, може да е подобра на 360. И јас ќе одговорам за струјата служна. Да ќе прави што сакаш. Струјата јас нема, пријатели. На нас е редот. А, електронските апарати се безпомошни. Да тргнеме. Еј, еј, што е? Што е, а? Така е кога нема струја. Каде е прекинувачот? Мора да видам, мора да е овде, така. А, моите слики. Мојот мебел, мојото сребро, мојот одличен панцуан. Се нема. Па, управнику, сега сме богати, ке ти се јавам од Бахамите. Се прашувам, кој можел да направи краток спој? Сакам да знам, кој го стори тоа? Кој ли е тоа? Кој беше? Кој го стори? Кажи ми го името! Па е Калимеро. Можев да предпоставам, секогаш кога доаѓаш кај мене предизвикуваш несреќа. Немој пак да си дошол! Слушнавте ли? Не требаше така да ми каже. Можев и сам да излезам, но така е. Јас сум малечко пиленце, никој не ме...